Почитувани сограѓани, долг период граѓаните на Република Македонија со мачни и долги процедури, чекање во редови пред амбасади, тешко доаѓавме до визи, особено ние младите. Визната либерализација е проект на повеќе влади, почнувајќи со Законот за азил, ратификација на повеќе меѓународни договори, изработка на биометриски пасоши, оформување на Центарот за миграции. Целиот тој повеќегодишен труд е доведен во прашање заради непревземањето на мерки за спречување на азилантскиот туризам од агенции кои дебело профитираат на штета на Република Македонија. Либерално-демократската партија повикува Министерството за внатрешни работи, Министерство за надворешни работи да превземат активности, секој со своите надлежности. Европските институции да ја вратат довербата дека Република Македонија е посветена на процесот и контролата на миграцијата. Ние, младите либерал-демократи, велиме дека има излез. Потребно е сите политички партии да ги смират тензиите. Државната и локалната власт да не вршат притисок врз вработените на јавната администрација и институции. Луѓето не се бројка, не се матични броеви. Луѓето се личности со уставно право на слободен избор. Изборите мора да бидат чисти како солза. Во духот на добрата изборна атмосфера за фер и демократски избори и културно однесување, младите либерал-демократи ги покануваат подмладоците на сите политички партии на дружење утре, петок, во 21 часот во нашите простории, да покажеме дека сме европски народ, особено ние овде во Струмица. Денешната порака на Либерално-демократската партија: ние сме дел од Европа, така и да се однесуваме. Благодарам.